Под мотото „Љубов секому, омраза никому“, Ахмадија, муслиманската заедница во Македонија, во пресрет на големиот муслимански празник Рамазан Бајрам, денес доделија прехрамбени пакети за граѓаните на Берово, Пехчево, Црник и Валандово. Повеќе од 100 пакети беа доделени на најранливите категории лица, без разлика на верската припадност, а уште тројно повеќе оваа хуманитарна акција продолжи во останатите места во државата. Како што додаде Џафер Дестановски, член на Ахмадија заедницата, ваквите хуманитарни акции се основен белег на оваа организација, кои се спроведуваат не само за овој месец, туку во текот на целата година, каде е најпотребна помош. Ассаламу алейкум. Прво еден поздрав за нашиот Рамазан Бајрам, за сите муслимани, како најпрво сакам да им го честитам Мубарек Рамазан Бајрам. Така, и оваа година, 2024 година, како и секоја година, имаме поделување пакети за нашите браќа без разлика на нација, вера, вероисповед. Така, нас ни е мило со чест према сите муслимани и муслиманки и христијани и други да бидат склопени во нашата вера, да бидеме заеднички сите. Тоа е нашето мото, кое значи љубов секому, омраза никому. Уште еднаш сакам да им благодарам на сите наши гости кои беа денеска и секогаш да ни се придружуваат, да бидеме склопени заедно и да бидеме секогаш со нашата вера Ислама. Селам алейкум, поздрав од Ахмедија Муслим Џемаат Берово, Македонија. Џезакумуллах. Васим Ахмад, кој е имам на Ахмадија муслиманскиот џемаат за целиот Балкан, беше присутен на денешниот хуманитарен настан и ја потенцираше важноста за помош на секој граѓанин, љубовта и грижата за човештвото и пораките за мир меѓу секого, врз кои се темели оваа организација, која е препознатлива со нејзините хумани дела насекаде во светот. Ассаламу алейкум рахметуллах. Danas mi smo podelili bajramski pakete. Mi imamo sada već praksa od nekoliko godina da mi obradimo ovi naši sugrađani, da bi pred Bajram da nešto, neko simbolično mi njih poklonimo. To je bio dio naš vjerovanje, pošto Islam nama nauči da ne samo da mi obožavamo Allah, nego isto da mi služimo čovječanstvo. I to je bio jedan dio od ovoga, a širom svijetu naša praksa postoji na takav način. Инаку, секоја година Ахмадија заедницата обезбедува хуманитарни пакети за сите граѓани на кои навистина им е потребна помош, без разлика дали се христијани или муслимани, а целта е секој да ја почувствува топлината и убавината на празникот Бајрам и љубовта кон секој човек. По месецот на постот, кој трае уште три дена, муслиманите во среда ќе го прослават најголемиот празник, Рамазан Бајрам, додека Ахмадија заедницата активно повеќе од 25 години работи на овие простори со огромни резултати на почит и соработка помеѓу луѓето.